Обвинителството ја заврши истрагата за двојното убиство на 14-годишната Вања Ѓурчевска и велешанецот Панче Жижовски. За притворените со партици на Палевски кои признаа вина, шоферот што му помогна да побегне и таткото на Вања Александар, но не и за екстрадираниот бегалец Љупчо Палевски Палчо. ОТО за Алфа брифираа дека за Палевски се уште се преземаат истражни действија, додека на притворените им тече рокот од 15 дена да предлагаат нови докази и сослушување. Согласно законот, Палевски прво треба да даде исказ во обвинителство, па потоа ќе добие решение за завршување на истрагата. Кога тоа ќе се случи, се уште нема прецизна информација. Она што засега е познато дека во наредната недела тој ќе биде спроведен во кривичниот суд пред судија на претходна постапка за да се изјасни за притворот. Минатата недела информиравме дека финишира истрагата за притворените, но не и за лицето што е екстрадирано. Осомничениот допрва ќе дава исказ во обвинителството. Информиравме дека за него се превземаат истражни действија, но нема да ги споделуваме со јавноста. Пред обвинителот да донесе одлука во однос на покренувањето на обвинението, Палчо исто така ќе има рок од 15 дена да предлага нови докази. Од она што досега е познато, Палевски давал насоки на притворените што признаа вина, Кешишев, Манев и Видески, кои со автомобилот на претходно убиени од Панче Жижовски од Велес отишле пред зградата на Вања и ја грабнале. Таа се симнала со лифтот, ја зграбиле, ја врзиле и ставиле во вреќа за спиење, и ја изнеле низ влезот, па ја ставиле во багажникот на украдениот автомобил марка Citroen. Според истрагата, Палевски по кратко време се среќава со осумничените, кои во багажникот ја носат сега убиената Вања Ѓурчевска. Одат во Бразда, во место кое има див пат до Лозија, Викендици и дива депонија. И тука ја убиле, тврди ОЈО. Шефот на Скопското обвинителство Гаврил Бубевски на пресконференција посочи дека куршумот го испукал Палевски. По сослушувањето на Палевски и анализа на доказите, обвинителството комплетно ќе ја заврши истрагата, пошто Палевски најверојатно ќе биде дел од обвинението заедно со останатите осумничени.